некои нечесни луѓе се обидува да ја омаловажат нашата борба за Македонија. Но ние, македонските бранители, многу добро знаеме дека жртвата која што ја дадоа нашите колеги, кои што загинаа на овој ден пред 14 години, не беше залудна. Нека е вечна славата, тие за секогаш ќе останат со нас во нашите мисли.